Добар ден до сите. Добро дојдовте на првата форумска сесија од проектниот форум за Општина Свети Николе. Јас сум Весна Коловска, ваш модератор, кој ќе ве води низ овој форумски процес. До мене е Христина Арсова, комодератор, инаку представникот, вашата заедница од Свети Николе. И да ви посакаме добро дојде и успешен форум. Во текот на денешниот ден ќе кажеме дека овој форум е втората компонента од проектот зајакнување на општинските совети, кој што е имплементиран од UNDP, а финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка SDC. Граѓаните преку 4 форумски сесии за почеток ќе одлучуваат за проекти што ќе бидат финансирани од фонд вреден 50.000 швајцарски франци. Заедно овде сите треба да предложите и изберете проекти кои ќе придонесат за поголем социјален импакт, обезбедат еднакви можности за мажите и жените, ќе воспостават партнерства помеѓу организации и граѓани и кои ќе бидат одржливи и по престанок на финансирањето на општината. Значи, тие се општите критериуми, бидејќи вообичаени има прашања, ќе кажам дека определбата за тоа каков ќе биде овој форум е на донаторот, т.е. UNDP, кој што ја предлага оваа обшта тема, а ние подоцна малку ќе избереме меѓу трите теми за што ќе работиме на овој форум. Добре дојде и од мене. Општина Свети Николе во статутот го има назначено ваквото демократско право на секој граѓанин да се изјасне преку форуми што ни е потребно на сите нас како граѓани на Општина Свети Николе. Се надевам дека од форумот ќе излеземе подобри, ќе излеземе поорганизирани и ќе знаеме граѓаните, вие, што ни треба на Свети Николе, што ни е нужно потребно на Свети Николе. Меѓутоа, јас се надевам дека сите ваши идеи, ако не ги реализираме сега преку овој форум, јас се надевам дека во наредниот период ќе имаме во предвид како локална самоуправа, согласно она што го имаме и како агенда за работа, меѓутоа и како стратегија, што ни треба на Општина Свети Николе, ќе ги земеме сите ваши работи во обзир и дел по дел од тие солуции, од тие ваши идеи ќе ги реализираме. Очекувам од вас да бидете активни во овој процес и да дадете такви идеи што реални можеме и мораме да ги оствариме се во интерес на вас, граѓаните на Општина Свети Николе. Ви благодарам многу, ви посакувам многу успешна работа и се надевам дека со модераторката ќе имаме пријатни искуства овој ден. Благодарам уште. Социјална инклузија е темата на форумот кој што почнува денеска со првата сесија, на кој што граѓаните треба да изберат од три теми: образование, детска заштита и инклузија, како и дел кој се однесува на лицата со посебни потреби. Тоа е темата која што е дадена од донаторот UNDP, кој што е имплементатор на овој проект, а се спроведува во соработка со Швајцарската агенција за развој и соработка. Не се сомневам дека Свети Николчани ќе ги извадат своите најдобри идеи, бидејќи во основа форумите се место каде што се собираат граѓаните и предлагаат теми кои што се од важност за заедницата. Она што е важно за нив денеска треба да го дадат како свој предлог и да предложат решенија. През основа на ова се прават концепт проекти кои што понатаму ќе ги разработуваме на ниво на проекти и ќе бидат предложени на одобрување до донаторот. Донаторот со фонд од 50.000 швајцарски франци ќе финансира меѓу 1 и 3 проекти зависно од големината и она што ќе оцени дека е соодветно на она што е потреба на граѓаните, се разбира. Убавината на денешниот собир и на следните 3, значи почнувајќи од сега па секоја среда во 11 часот на истото место ќе се собираме, заеднички граѓаните да концепираат свои идеи и да ги предложат понатаму за финансирање. Општината е должна да ги спроведе, да ги реализира и некаде во јули на последната последователна сесија пак ќе се собереме за да видиме што направила општината и тоа што го дадоа граѓаните дали е реализирано. Форумите на заедниците е демократска алатка што ја има и во статутот на Општина Свети Николе. На овој начин сакаме граѓаните да го кажат својот став, своето мислење што треба на Свети Николе, а ние како локална самоуправа сме волни на сите тие предлози, мислења и ставови од страна на граѓаните да им излеземе во пресред и дел од тие се разбира доколку има финансиски средства да ги реализираме. Јас се надевам дека овој проект што е финансиран од владата на Швајцарија во износ од 50.000 франци
ќе биде доволен за реализирање од 1 до 3 проекти, како што е, мислам, како што е дадено во препораките, и се надам дека со самото тоа ќе овозможиме на нашите граѓани достојни услови во секој поглед, од социјална заштита, култура, образование и што ли уште не.